Блитвата е достапна преку целата година, но најдобрите примероци се во периодот од јуни до август. Блитвата е многу брзо растение и не се прска. Не се прска, што значи чисто еколошко е. Во неа има сите витамини ги има. Многу поздраво и од спанаќот и од било кое растение друго. Слична на спанаќот и репката по горчливиот вкус, бојата и изгледот, блитвата е една од зеленчуците која е навистина многу богата со здрави состојки и се наоѓа на првите редови на листата на зеленчуци кои прават чуда за вашето тело. Има висока концентрација на калиум, калциум, железо и магнезиум од минералите, а од витамините изобилува со витамин А, Б, Ц, Е и К. Па оттука и здравствените придобивки. Ја подобрува концентрацијата, ја намалува нервозата и напнатоста, погодна е за пушачите, ја штити кожата од штетното УВ зрачење, а исто така погодна е доколку имате зголемено ниво маснотии во крвта. Оние кои ја познаваат богатата нутритивна вредност на блитвата редовно ја користат во исхраната. Па со манџа и сукано. Исто како спањако. Правим јас со оришче, да, да. Можеш сарма да замоташ. Имено, може и како салата свежа. Македонското тло е идеално за одгледување на блитва, па доколку сакате свој бизнис со мал влог, експертите препорачуваат одгледување на блитва што стартно ќе ве чини околу 1500 евра.